Она што јас и советниците ќе го превземаме е стимулација на употребата на алтернативни решенија за транспорт, поконкретно употребата на велосипеди. Оттука, во рамки на нашата програма, предвидуваме реализација на велосипедска патека предвидена со студијата. Покрај ова, ќе работиме на едукација на возачите за правилно паркирање на нивните автомобили, со цел непречено движење на велосипедистите. Ќе се фокусираме на промоција на ваквиот алтернативен транспорт кај учениците, затоа што негувањето на навиките за користење на таков транспорт започнува токму од мали нозе. Дополнително, во соработка со организацијата Europe House, редовно ќе организираме велосипедски паради за подигнување на свеста и информирање за важноста од користењето на велосипеди. Струмица ќе стане вистински велосипедски град. А да го стимулираме ова, дополнително ќе биде овозможено субвенционирање на велосипеди. Во оваа прилика сакам да упатам апел до сите вас да ја негуваме свеста за зачувување на животната средина и зачувување на сопственото здравје. Убавите навики, како возење велосипед, треба буквално да бидат дел од нашето секојдневие. Ова треба да го правиме и за наше добро, но и за добро за генерациите после нас.